А од домашните вести, бројката на заболени од западно-нилска треска годинава достигна 50 потврдени случаи, што е голема разлика во споредба со само двата случаи кои ги имавме лани во истиот период. Сепак здравствените власти смируваат, точно половина од овие пациенти веќе закрепнуваат на домашно лекување, но не може едноставно да се објасни ваквата циркулација на вирусот, ниту пак кога ќе заврши епидемијата. Во меѓувреме објавена е нова интерактивна мапа која детектира 13 високоризични жаришта, а лекарите добија ажурирани насоки за тоа како да постапуваат со пациентите кои имаат послаб имунитет. Тројца сомнителни на западно-нилска треска кои се хоспитализирани на инфективна ги чекаат лабораториските анализи, а 6 мина од заразените поради сериозните компликации се на одделот за интензивно лекување. Министерот за здравство информираше дека од 50 до сега потврдени случаи на вирусот, 25 веќе се на домашно лекување. Освен од Скопје, вчера имаше и прв заразен од Куманово кој е во тешка состојба. А епидемиолошката анкета треба да покаже кој дел од течението на пчиња е можен извор на заразата. Издадовме ажурирано упатство за лекарите на одреден број клиники на матичните лекари да свртиме внимание на пациентите со имуносупресивна терапија, кои може да бидат потенцијални проблематични случаи со западно-нилската треска, вирусот на западно-нилска треска и посебно обрнување на внимание кај нив, бидејќи дел од тестовите може да бидат важно негативни и се препорачува употреба на неколку теста за да се потврди западно-нилската треска. Лани истиот период имало само 2 случаи на западно-нилска треска, а годинава регистрирани се 50, што е исто како вкупниот број на потврдени во претходните години. Здравствените власти велат дека не може едноставно да се објасни ваквата циркулација на вирусот, ниту пак кога ќе заврши епидемијата. 33-та недела имавме 11 случаи. Од тогаш бројот, мислам, се намалува, во 34-та. Од денеска на јавноста е достапна интерактивна мапа на која освен состојбата со заболени, означени се и местата кои се најризични за ширење на вирусот. Има 34 потенцијални легла на комарци во 9 општини, од кои 13 се високоризични. Надлежните велат дека досега по индикации имало вонредно прскање во 6 од нив, а и понатаму ќе продолжат со истите активности. Сања Димитровска, Сител телевизија. За екраните на Инстаграм, ТикТок и Снепчат, над 12.000 деца во Македонија се соочиле со онлайн сексуална злоупотреба. Најновото меѓународно истражување изнесува загрижувачки податоци. Во дури 80% од случаите, сторителите биле лица од нивното непосредно обкружување. Најголем дел од случаите никогаш не стигнува до полицијата. 1 до 10 деца во Македонија на возраст од 12 до 17 години било изложено на сексуална експлоатација и злоупотреба преку интернет. Ова го открива извештај на меѓународен истражувачки проект за злоупотреба на деца преку дигитални технологии. Најчеста форма било изложувањето на сексуална содржина без согласност, како и барањето децата да испратјаат интимни фотографии или видеа. Документот кој денеска беше презентиран проценува дека во земјава од овој тип злоупотреба засегнати се околу 12.000 деца. Според истражувањето, скоро 80% од сторителите биле лица од обкружувањето на децата. Момчињата и девојчињата подеднакво се засегнати. Злоупотребата ретко ја вршат непознати лица и во повеќето случаи сторителот е некој што ме познат на детето. Тоа е пријател, интимен партнер, познаник или член на семејството. Најчесто злоупотребата се случувала преку Инстаграм, Снепчат и ТикТок. Последиците од сексуалната експлоатација преку интернет според надлежните биле сериозни. Децата имале 11 пати поголема веројатност да се самоповредат и 12 пати поголема веројатност да имаат самоубиствени мисли и однесувања. Иако скоро 90% од децата кои биле опфатени со истражувањето на некого кажале што им се случило, само 1% тоа го пријавиле во полиција. Овој извештај ни помага да ја согледаме реалната состојба во нашето општество, како се однесуваат младите онлайн,
кои ризици се најчести и каде институциите треба да интервенират поефикасно. Од УНИЦЕФ предупредуваат дека големата разлика меѓу бројот на деца кои доживеале злоупотреба и бројот на оние кои пријавиле укажува дека најголем дел од случаите остануваат сокриени. Срамот, стравот и заканите од сторителите според нив ги спречуваат децата да побараат помош. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Општина Пехчево едногласно одби на низина територија да се гради дата центар, но ова одлука брзо ја разгоре политичката и јавната дебата во земјава. Додека премиерот порача дека дата центри се новата нафта за економскиот развој и обвини дека одредени структури намерно го кочат напредокот на Македонија, реакциите остануваат поделени. Основната дилема што ја загрижува јавноста е како овие центри ќе го променат секојдневниот живот преку потрошувачката на струја, вода и заштита на животната средина. Според опозицијската СДСМ, ризиците се преголеми. За непречено ладење на овие центри се потребни огромни количини вода, што директно ги загрозува земјоделците и нивните ниви во сушни периоди. Покрај водата, овие објекти се гигантски потрошувачи на електрична енергија. Ова го отвара прашањето дали Македонија ќе стане зависна од дополнителен увоз на скапа струја. Според власта пак, СДСМ и Венко Филипче ќе бидат против се во оваа држава, само за Македонија да не успее. Тоа значи дека ова целосно запоставување на земјоделскиот сектор дополнително ќе претрпи удар поради тоа што водата ќе биде пренасочена за ладење на така наречените дата центри. Овие дата центри трошат огромен капацитет на струја. Дали тоа значи дека поради тоа што струјата ќе се троши повеќе, ќе поскапи? И дополнително на тоа ќе зависиме од дополнителен увоз, пошто ова власт и тоа како добро е позната, имајќи предвид дека производствените капацитети во државата работат полошо од било кога во историјата на земјата. Позитивен сигнал за владата или уште еден чекор кон изолација на земјата. Најавите од Брисел за ревизија и за јакнување на механизмите за проширување ги разгореа политичките депонирања меѓу власта и опозицијата. Додека министерот за европски прашања Бейкем Сали уверува дека комуникацијата со Европската унија е на одлично ниво и дека владата интензивно работи на реформската агенда до 2028 година, опозицијата упати остри обвинувања до премиерот Мицкоски. Според нив, власта го блокира европскиот пат под изговор за стратешка поддршка со Соединетите Американски држави. Последните најави од Брисел за зајакнати механизми за проширување на Унијата се позитивен сигнал за македонската влада, оценува министрот за европски прашања Бейкем Сали. Според него владата во моментов е фокусирана на спроведување на обврските од реформската агенда во поставените рокови до 2028 година. Иако Македонија добива пораки дека ја следи динамиката на исполнување, вели потребни се интензивни чекори за реализација на обврските. Ние во моментов работиме на проширување на реформската агенда, што значи дека имаме позитивна порака од Европската комисија дека Северна Македонија го следи патот и динамиката на договореното кој што е во низиниот пат кон европска интеграција. Со пораките дипломатите ни укажуваат дека мора да работиме понапредно и понапорно за исполнување на тие чекори. Позитивно го гледам тоа. Значи, комуникацијата со Европска комисија ни е на одлично ниво и се трудиме ние како институции да одговориме на време. Ресорниот министер вели дека намаса се уште нема никакви насоки за менување на критериумите, а комуникацијата со европските институции во моментов е на одлично ниво. Критериумите за членство се уште не се дефинирани. Значи се зборува за еден период кој што би требало да се издефинира после 28 година и ние следиме напорно во постојана комуникација каков ќе биде текот. Се уште ниту еден официјален да кажам документ или па разговор нема во аспект на новите критериуми како би било новата фаза. Ние се уште работиме во агендата која што треба да ја завршиме 28 година. Опозицијата пак повторно го обвинува премиерот Мицкоски дека и врти грб на Европската унија, ја оддалечува земјата и го блокира европскиот пат, додека испраќа поддршка за американската администрација.
Мицкоски сака да каже дека Македонија наместо во ЕУ треба да биде во релација само со САД, нашиот најважен стратешки партнер. Некој треба да му објасни на Мицкоски дека оваа приказна за спинување на блокирањето на ЕУ падот и целосна изолација на земјата не поминува со оваа теза. Членството во ЕУ и стратешкото партнерство со Америка меѓусебно не се условуваат, напротив се надополнуваат и создаваат синергија во интерес на Македонија, регионот и пошироката европска безбедност. Македонските институции во моментов работат на пакет од 50 на чекори, за кои роковите за исполнување се уште се отворени. Ивана Соколовиќ, Најдова, Сител телевизија. Ви благодарам што бевте со нас. Следните вести се за 1 час од сега. Убав почеток на денот.